Детската градинка „Бисерчиња“ од Зрновци се подготвува за започнување со работа, заради што објави и оглас за вработување на потребните работници. Според наведениот опис на работните места, се бараат вкупно осум лица, кои се поделени во две групи работници, односно четири даватели на јавни услуги и исто толкав број помошно-технички лица. Со огласот ќе се вработат двајца извршители на работното место воспитувач на деца на возраст од 2 до 6 години, со нето плата од околу 19.500 денари. Условите што треба да ги исполнуваат кандидатите е да се професори по предучилишно воспитание или дипломирани педагози по предучилишно воспитание, да се со или без работно искуство и да поседуваат важечка лиценца за воспитувач. Освен нив, во групата даватели на јавни услуги ќе се вработат и две лица на работното место негувател, за што ќе добиваат плата од околу 15.000 денари, а кандидатите треба да имаат завршено средно образование, да се со или без работно искуство и да поседуваат важечка лиценца за негувател. Во групата технички персонал пак, со огласот ќе се вработи едно лице како хигиеничар, за што ќе добива нето плата од 12.000 денари, а потребно е да има основно или средно образование. Исто така се бараат и еден хаусмајстор, готвач и помошник готвач, кои треба да имаат завршено соодветно средно образование од електротехничката, односно угостителската струка. Тие ќе добиваат плата во износ од 12 до 13.000 денари, во зависност од работната задача што ќе ја извршуваат. Вработените што се бараат со огласот ќе бидат ангажирани само во прва смена и ќе работат 40 часа неделно, од понеделник до петок. Заинтересираните кандидати треба да се државјани на Република Македонија, да немаат забрана за вршење на дејноста, како и да обезбедат потврда оти не им е изречена правосилна судска пресуда за семејно насилство или негрижа и злоставување малолетни лица. Рокот за пријавување на кандидатите за вработување е до 31 мај, а пријавите и документите се поднесуваат во детската градинка „Бисерчиња“ во Зрновци.